наше време се играеше футбол без пари. За чест и слава за градо. У наше време. Немаше ти купи-продади, купи-продади. Немаше. Играя се със сърце, що кажах, за чест за градо, за публиката играяме. И от колко време играете? Какво почвяте? Аз почнах 37 година. От 37 до 50 година напуших тогава. Да. Не сетям точно колко година напуших. Аз знам кога го напуших футбола, бехме от Струга. От Струга, кога се върнахме тогава, дигнах белото знаме. Дех се. Можах още много, ама тренера моли ме, пусти ме, как да найдам замена, не знам, що там такото тренер. Викам, ти до сега не си найдел замена, от сега на така паичви. Бокото беше тренер в това време. Да, така и прекрати го футбола и толкова. Кой беше най-интересен натпревар? Беше натпревар от Струга. Тапахме 5-2. С кой? С Струга таквото. Карорма. 5-2 тапахме, тогава беше най-интересен там. Не знам как се изкубахме от града. Тогава беше опасно. Автобусът, дек беше маркиран, там не скачихме. Ние излезехме от града, после автобус дойде да натовари. Иначе ке усъкърша и автобус, и всеки усъкърша. Тогава беше опасен футбол. Да, днеска ФК Баласа отбележва редок юбилей, 90 години от основанието на клуб. По еден период и вие бяхте дел от Беласица. Да. Со големо задоволство дойдов на овие юбилей, 90 години. Не е мал период на луѓе, кои шо во својата младост дадува се од себе за спорто, за футболот, за Беласица како име. Шо е познато не само во Македонија, ами и надвор од Македонија. Јас играв во периодот на четврта зона. Во тој период имаше голем футбол, да речам. Со големо задоволство игравме. За името на Беласица, за името на Струмица. И се надевам дека Струмица изобилува и е расадник на спортисти, особено футболери, кои се познати не само во Македонија, и надвор од неа. Постои одличен период со многу добри услови. Верувам дека Беласица пак се врати во својот сјај, како што беше порано. Вашите најубави моменти од Беласица, кога вие бевте член на делот екипата? Па, играхме со големо задоволство, бидејќи четврта зона беше втора Југословенска лига. А да се игра во втора Југословенска лига, во Ниш, Кралјево, Чачак и во другите градови од Јужна Србија, не беше мала работа. И јас се сеќавам со најубави спомени од тој период. И ки ми останат за секогаш. Еве, но сејки е таа топка. Нека младите гледат од наш пример и да играт за Беласица, за Струмица. Се радувам што се прославува на 90 години. Много играхме, што нам най-ниски доле. Мене голема радост ќе ми биде ако Беласица се покачи по-нагоре, да добарам у Републичка лига. Друго што да ви кажам, Беласица га носу, а? Увека ја от стари у млади. По тоа време, мојот другар Касо и Семенката и јас играме у старте и после споменаваме у новите.
Забелязах се да взех десна нога. Денто днес се срадва. Здраве, пак е игра. Ако не може да играем, ама що можем да помагам, тя помага. То е. Само напред. Георги Панчуров, значи международен судия. Футболски судия за време на бившите ю простори. Е, така. И така. Господи Панчуров, годинава 90 години в футболските отбеласица. Како гледавте вие на овој клуб во периодот, еве, додека бевте судија и додека судевте, да речеме... Јас да ви кажам, господине Роберт, пред се ова што денеска е Беласица и во времето од 22 година до преди година време не се е случило со футболскиот клуб Беласица. Јас цел живот сум со Беласица. Јас сум футболски судија. Јас заедно со нив тренирав и работев. Од времето поготово на враќањето на Благој Статов, кога пресе до Беласица. И посебно ми беше драго што денеска чув какви генерации е имала Белајца. Градот по цареви кули, звездениот град, Астрајон така наречен. Градот, градот кај што се раѓат и уметници, и фудбалери, и музичари, од сите културни моменти, ситуации, градот е така. Еден од таквите сум јас, кој успеах сам, дете, од работничка фамилија, со трути залагање, да се надминам себе си, нормално со пратање, на литература, читање стигна до највисокиот момент во Социјалистичка Федеративна Република Јгославија. Во самостојна Македонија, 95-та година се откажав од активно судење, преминах во контролори до 2002 година. Каде потоа се сменија одредени ситуации во нашата федерација, во Република Македонија, што е резултат што денеска Македонија, како репрезентација, е и на последно место. Додека кадарот ни стагнира, правите луѓе не се на право место, сето ова ќе се случи во Македонија. Така и исто денеска со Беласица. Овај сострог е денеска. Многу значи. 600 души пуна сала, молим те неучтиво, господине. Ова немам го видено пред 10 години. Ова инцијатива, ова инцијатива, многу значи, од неја нема да се откажеме, пошто сум јас член и во тај инициативен одбор. Да не бе за Како Беласица, да ги врати успесите кои беа изминатите? Враќање на успесите треба пред се еден разум кај одредени субјекти кои моментално ја имат Беласица во собствени раци. По некои си закони, концесии и ред други работи. Меѓутоа, јас мислам дека самиот господин, концесионер, ќе се надмине себе си кога ќе виде таква плејада на народ. И сега во 17.00 еден фудбалски надвор на градскиот стадион, кај што има 2-3 или 5 народ. Тоа е значи се уште овој град живее. Во Струмица, господине Роберт, беше недела празник за градот. Сега Струмица е, ајде да не кажам, да не кажам дека е мртвило по нашо струмички кажано, така да... Иначе, повеќе треба да кажа Беласица и клубови самите сте сведоци што денеска се случи во спортската сала, мислам во културниот дом, се извинувам, што се случи, какви асови, какви легенди, дури имаме човек од 94 години кој беше денеска присутен на самиот момент. Јас сам горд и поносен. Денеска денот ми е толку среќен, толку сум достоинствен и се чукам во градите што јас сам дете од градот по цареви кули што успеах, како Беласица во животот, така јас како фудбалски судија, пошто заедно се следавме и работевме. Во исти период, со доагентот ќе се повторам уште еднаш, на Благој Статов и сите со него шо беа, не само тој. Кормилото некој мора да биде прв, а оваа легенда го заслушува тоа и ред други работи. Ова е јубилејот, треба сите да бидеме задоволни, што се направи на чело со граничалник кои су Даскаловски, не заслужува Беласица таковото биде да имам. Треба Беласица да биде во прва лига, во Европа да оде, а не со такви шо работи, Беласица треба подхитно да си одат. Ако не може да ги издаваш Беласица, да станат да си одат, не ни треба. Шо не изиграва? Да не е на татко му царајган оцел Беласица. Може да кажа, ти не га сакам Беласица, ние сме дел од сите тука во Беласица. И градослово зад нас. Не може он така да се понаша. Трета лига, да играме со Чичиново. Това е страмота, ева ти. Сите треба да замислиме.
и да стана да си ода. Нема место на него у Белазица. Не на татко му, царай, гонцам. Тая Белазица, град е правил град тая Белазица. 9 години постоме. Дека он сега тук се поява меги нас. Да видиме дали има сърце да каже нещо. Не така. Сами от извеше Даскаловски, ще го прочете на юбилеот, тук пред много присутни спитезери и активни футболери, докажа дека на Белазица место е на врво у Македонија, да излево у Европа, а не да ги сушчим како ще беше Благови Статов. Тоа е жално за Струница, жално за Белазица и за синтезерот на Белазица. Ако не може да вода овој шо е газда сега на клубот Белазица, нека се даде оставка, нека даде ти шо може да вода Белазица. Тоа е најдобро решение. И нема што тука да вада профит таму од што го држа стадионот. Тај стадион е градски. Младост е Струмички стадион, граден од граѓаните на Струмица. И за тоа пат треба се да на граѓаните на Струмица. Да се нафатат луѓе кои што може да ја водат екипата и Белазица, па да се врати на старата слава. Сега што се деси во Струмица, пред толку свет, пред толку народ, симпанзер на Белазица, симпанзер на Тиверија, сите слободни граѓани на Струмица. Това е чест за Белазица, за сите нас, што сме тука. Едно само да се разбереме. Белазица може да постои, и посебно и Тиверија, не само Белазица, и Тиверија. За сега, овој човек што го води Белазица, не служава да биде спонзор на Белазица. Треба подкитно стадиону да се или да го преземе Струмица, собранието, или да се даде некој човек што може да ја води Белазица. Јас мислам, у това по-добро нема. Друг начин не може да биде. Ние мора да бидме сите заедни, па да бидме да Белазица застане на здрави нози. Не да игра што ќе Благој Статов со Чешиново, со Ризари, со Зрнци. Не. Со Василево. Не. Белазица не служава. Белазица град на реноме, Белазица град на убавината. Това да знае секој ден. Во Струмица и во цела Македонија. Белазица традиција имала најдобри фудбалери што се родил до сега на Република Македонија. Белазица година го одбележува на 90 годишниот јубилеј. Да. Вие бевте дел од Белазица. Дел од одборот, да, организационниот. Како гледате од денешниот клуб Белазица? Премногу критики имаше денеска и на самата сцена и во нашите анкети. Да. Кој е вашето мислење? Прво, јубилеј за почит. 90 години историја на еден клуб. Не е само историја на клубот Белазица. Тоа е историја на македонскиот народ. Бидејќи, од 1922 година, од основањето на фудбалскиот клуб Белазица, Белазица во своето постоење поминала три окупации. Поминала српска, поминала грчка, поминала бугарска. И Белазица и македонскиот народ пак постојало. Ако сте дошли до некои податоци, ќе видите дека 99% сите фудбалери се од стари струмички фамилии македонци. И нема смееме да дозволиме на 90 годишнината Белазица да биде погребена. Тоа е жалосно. Погребуваме историјата. Ако историја немаме, немаме сегашност, немаме и иднина. И за каква Македонија, за каков македонски народ ќе зборуваме? Еве конкретно сега ме провоциравте. Вчера играше со утакмица со Грција, тука Паук играше, се кршија стотици столови, плаката од 50 метра македонска и грчка, ја нападна полицијата. Како тоа со секи? Дома не признават, а замислите на страна. Тоа е дел од историјата на македонскиот народ, дека македонци се сите, дека стари македонски струмички фамилии кои се го одбележувале градот. Белазица символ на градот под царевите кули. И ние не смееме денеска, кога во денешен ден нема кој да се нафати идејата се роди со мене, со Бранко Венинов, да направаме емисии и повике, да ги поттикнеме старите навивачи, футболери, спортски работници, тренери, председатели, да дадат допринос, да го обележиме скромно, бидејќи собственикот не е тука. Не знаме каде и на 90 годишен ја држи Белазица, а тој не е тука. Не знам. Да не грешам душа, не знам кај и шо е. Нема една телеграма да каже го честитам 90. Значи него влече ништо. Тој ми е личен пријател. Меѓутоа, ако не е во можност сега Белазица да ја држи, и неговиот претходник беше прв човек во градот, беше заменик премиер, направи доста работи кои треба да се пофалат Ванче Таковски, направи се рефлектори, направи ова. Не е грех ако го пофалиш.
Значи направил, оставил добро. Но той беше честен. Вели, немам пари веќе, еве клубот го предавам. За среќа. Перо ја превзема Беласица. Перо во најтешките моменти. Перо ја држеше 2-3 години втора лига. Не е срамно. Даваше пари од джеп, што е многу тешко да дадеш денеска од пари од джеп. Тоа го почитувам и тој ред. Мегутоа, кога видат дека нема пари, дека Беласица тони го допред дното, во трета фудбалска лига, кај не е местото на Беласица. Беласица ја тресела Југославија од Триглав до Гевгелие. Беласица била европски клуб. И сега да дојдеме, како што сој вели, во македонска, во општинска фудбалска лига. Нели е жалосно? Нели жалосно на историја? Не говорам за Струмица, за историјата на македонскиот народ, за еден етнес, дека е постоел во разни окупации, се борил да докаже. И ние сега во денешно време да ја поништиме историјата. Земите, маки клуб, Љуботин е прв клуб во републиката. Вторија, Балкан. 20 години не постојат веќе, остана Беласица. Си ја бришиме собствената историја, собствениот етнос, собствената нација. А денес, како ни е најтешко во овие време, гледате цел фронспетнена. Е спортот, тоа е амбасадор. Гледате, Пандев, каде Македонија, Македоно, Италија цела вика Македоно на Аце Стојков, Горан Попов, Роберт Попов и така натаму ја афирмират Македонија. А ние сега да дозволиме да ја бришиме да отпаднеме. И јас мој совет е, не го прочитав ова, а меѓу кога дојдам вашата емисија, ќе му кажам дека е чесно. Перо, како што направи Ванчо Таковски, не сум во можност да ја држам Беласицу, пари немам. Пари дава во собствен джет, сега немам повеќе. Една голема благодарност на него што ја држише клубот, но сега да каже, овој клуб е наградот. Ова е, еве ги градоначалниче, еве ги клучевите, стадионот, еве ги клучевите, печатите од ова, правите што правите, не ми се лјутите, тоа е честно и поштено. Тоа е ептен фер од негова страна, да Перо оден из градот со корената глава, бидејќи Перо национал е еден во градот. Нема повеќе Перо национал. Да не биде плукан низ градот, верувајте, ќе има и такви кои ќе го плукат низ градот. Да оде и чесно, уште една желам и поштено да каже, не можам веќе, пари немам во джеп, е многу тешко, нема ми пари, градоначалниче, клубот не град. Како можат другите градови? Штип, ја води општина Струмица. Вардар Скопје, го води Косе Трајановски. И Струмица е мокна. Нашиот градоначалник е мокен. И спортист е бил. И знае, за него ќе биде најмногу, најлесно ова да го задржи символот. Миленикот на градот Фудовскиот клуб Беласица, из кој се поминали плејада, плејада фудбалери, млади, во кој се стекнали афирмација, слава нивна, слава на гнови на фудбалерите, кој представува од Македонија надвор од светот, почнувајќи од првите кој е бил сам јас лично кај Благој Статев 90 дена, да видите каков почит, не да тоа, да видите почит кон фудбалерите, почит кон овие наши сини, кога гледав Пандев, смистачав солзи, Пандев Македоно. Пандев го намести феноменално првиот гол. И како нема да се гордееш? Така ли е? Радост е тоа. Нека излеват нови Пандеви, нови истакнати, нови Попови кои ќе афермира Струмица и Македонија во светот кога најпотребни ни е сега. Треба да го свати некој, да размисли да го свати. А на Перо е една порака. Чесно и поштено. И не е срамно да каже, почитувам градоначалниците, повторам, еве ви го клубот, еве ги печатите, еве преземајте Беласица и градот. Може да ја води да ја финансира фудбалскиот клуб Беласица, да не дојде на 90-тиот роѓенден Беласица да биде погребена, да Беласица да биде во трета општинска фудбалска лига. Нема повеќе подоле од она општинска фудбалска. Срамни стадиони имаме со европски стандарди, стадиони имаме со 10.000 публика. И може тоа да биде на полнет Струмица, да дојде во Русија, да дојде ово, оно. Тоа ќе биде празник слави, како што беше во времето на Истатот. Донесовме, јас бев платен секретар, со Динамо продадовме 10.865 карти, 15.000 ше беше внатре во стадиона. Со Трепче продадовме 7.004, со Раднички 7.5, со Борат 7.500, на неговиот опроштер 8.400 карти, да не ги зборувам по 5-6.000 кој бе. Бев платен секретар и секој записник ми стои од секој надпревар. Ме тоа е публика, тоа е народ. Без публика нема футбол, да знаете. Футболот, публика е велат и за добро, и за лошо. Кој ќе има фудбалери, какви сака нека бидат. И за тоа е еден апел, уште еден до него, нека се преиспита. Нека седне одеднаш, градоначалникот, бидејќи му е понудено, од лични разговори, од Дени Масов и Пандев, му е понудено, ќе ја кажам и цифрата, 200.000 евра му се понудени, и други бенефити. Да се регулират дел, не сакам да кажам кој дел од неговите барања во градот. Тоа се не се мали, кај се стекне со огромно богатство. Давал, но зимал. Значи, тука е некаде. И за тоа, ако не може, срамно е во трета лига. Срамно е за овој град. Видите колку, деска има 300-400 души, имаше наивачи.
тоа не е за, тоа е за почит, не? Радивише, мислам дека беше една манифестација за кратко време, за кратко период. Се разбуди свеста кај навивачи, фудбалери, гледачи. Се разбуди свеста и видиш направија тука и сите задоволни, на многу души солзи им текоа. Дојде и председателот. Дојде 94 години човек, ја го видовте. Жива, жива легенда, сто најстарат човек во Република Македонија, кој оди секоја недела, оди на светили, еве спортот што е. Спортот е институција за здравје. Имаме Академија Пандев 400 деца, имаме Академија Истатов 400 деца, имаме Балдовец Академија 200 деца. Но има ли побогатство до млади генерации? Нема, не? Разбираш, од тие ќе издеват нови Истатови, Пандови, Горани, Попови и така натаму, ќе станат славни, ќе станат богати и ќе го афермират градот и републиката на пошироко. Има многу да зборувам, меѓутоа можеби во вашата емисија таму ќе дојдам, бидејќи ме боли. Јас сум таму 50 години, да знаете, 60 години. 50 години сум во фудбалскиот клуб Беласица, со тоа што беше 20 години бек директор и руководител на спортскиот центар, кој одржува бесплатно тренира по 20 екипи таму. Сега тие се споменуваат на културата. Децата се надвор, тренират на базенто, тренират овде, онде и така надвор. Значи, едно, крајно, нашиот град има сили. Кога може да кажа Варда да го одржува Скопје, Овчина Скопје, кога Брегалница може, колко други градови може, може и Струмица, но Перо не треба да бине инатив. Треба Перо да покаже широко срце и да каже градоначалници оно што го рекол пред. Благодарам. Збор 2 е за денешната ова свеченост, да кажем. Па денеска е голем дел, ден за Струмица, бидејќи Беласица, миленикот на струмичани, слави 90 години од своето постоење. Се собравме неколку луѓе што ја сакаат многу Беласица и решивме да го организираме овој ден за да го одбележиме големиот јубилеј на Беласица, бидејќи Беласица е еден од најстарите клубови, не само фудбалски, воопшто спортски клуби во Македонија, формиран далечната 1922 година. И ќе беше штета да овој ден не се одбележи. Јас мислам дека Беласица сега е на дното на своето постоење, меѓутоа од денеска еден апел до сите граѓани на општина Струмица која сакаат Беласица и до сигурно и собственикот Перо Мишев да заедно ја Беласица воскреснеме и да се го најде заслуженото место каде што заслужува на врвот на македонскиот фудбал. И во вашите обраќање и од оние разговори овде со дел од поранешни фудбалери, премногу критики имаше за актуелното раководство. Што треба Беласица или фудбалскиот клуб Беласица да направи за да ги постигне или да ги доби оние резултати кои во изминатиот период се ги имаше Беласица? Така, значи Беласица е приватен клуб на Перо Мишевски. Ние овде нешто така бомбастично не може да направиме самите, а со него заедно да седнеме и со наша помош и со него стварно да се договориме. Беласица е символ на нашиот град. Значи, не може 90 годишна историја да се фрле во вода. И понатаму нашата Беласица да тони. Треба да се го стварно најде заслуженото место во фудбалот во нашата држава. Јас сметам дека собственикот ќе има разбирање, дека стварно Беласица се надпреварвала со најголемите клубови од бивша Југославија, а сега спадна да се надпреварува со клубови од населени места. Стварно реномето на Беласица не го заслужило тоа. Меѓутоа, пак, јас мислам, сум голем оптимист, бидејќи од овде подоле не може. Можеме само нагоре, па еве денешниот ден да е подпик за нашата Беласица веќе да оди нагоре и да се го земе заслуженото место.